Министерството за внатрешни работи пресече меѓународен канал за шверц на друга и заплени 143 килограми марихуана. Во вчерашната акција Оган уапсени се 6 лица од Скопје, а по едно се уште се трага. Марихуаната во Македонија била внесена од Албанија, а последна дестинација била Швајцарија. По предходно добиени сознанија, вчера околу 17 часот, полицијата направила обрач во районот на населбата Чинто и селото Рачиново, каде биле запрени две возила. Во автомобил Голф со скопски таблици биле пронајдени 65 пакувања со марихуана, а во багажникот на Мерцедес со пробни регистарски ознаки биле најдени 33 пакувања со марихуана. Другата била запленета, а двајцата скопјани на возраст од 30 и 37 години биле уапсени. Запленетата марихуана при продажба на наркопазарот во Швајцарија, за каде била и наменета, би достигнала цена приближно околу 600.000 евра. Според досегашните сознанија, двете лица се дел од една поголема криминална група, инволвирани во извршување на активности од областа на недозволена трговија со марихуана и хероин. Членовите на групата беа предмет на криминалистичка обработка со цел утврдување на криминалните активности. Подоцна бил извршен претрес во домовите на осумничените и кај уште две лица. Во куќата на еден од нив биле најдени 700 грама прашкаста материја која служела за мешање со хероин. Во акцијата Оган лишени се вкупно четворица рачиновци, додека по петиот осумничен се уште се трага. Секторот за недозволена трговија со дрога во МВР до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал на осумничените ќе им поднесе кривична пријава за шверц на дрога.